Стратегијата за развој во моментот на општина Ново Село е првично да се посветиме на руралниот туризам, затоа инвестираме во подобрување на туристичките локалитети, а во меѓувреме отпочнуваме и постапка за изведба на урбанистички плански документации на две викенд населби, кои ќе бидат во Мокрино и во Смолари, затоа што имаме долгогодишен проблем каде туристите доаѓаат да ги видат нашите преубави локалитети, но немаме доволно сместувачки капацитети. Затоа од буџетот на општината ќе изготвиме нови урбанистичко-плански документации за две викенд населби, каде граѓаните ќе бидат првично во можност да инвестираат во својата општина, и тие што се дома и тие што живеат во странство, а после тоа да успееме и на самите туристи кои доаѓаат да ги задржиме на повеќе од еден ден. Има ли интерес за инвестиции во општина Ново Село во поглед на развојот на руралниот туризам? Па, со текот на последната година има, од кога е најавено дека ќе се спремат овие викенд населби, има особено појавен интерес од граѓаните и од инвеститори од соседните општини, така што сум оптимист дека ќе направиме добар потег со овие нови викенд населби и ќе ги, како што споменав, ќе ги задржиме туристите на повеќе од еден ден за своите средства да ги трошат во општина Ново Село додека престојуваат на одмор, а не во соседните општини.